Сега ќе ви покажам како се прават хранилки за птици. Ова е одличен начин да им помогнеме на нашите крилати пријатели во текот на зимата, а истовремено и да се забавуваме, но и да направиме нешто корисно за природата. Прво да ви кажам што ви треба за да изработите хранилката. Пластично шише, остар нож или ножици, коноп или евентуално жичка, секако семе, храна за птиците и малку растително масло. Сега кога ги имаме сите потребни материјали, еве како ќе ја направиме хранилката. Земете го шишето и направете дупчиња, едни во горниот дел, продупчете ги, овие ќе бидат мали заради тоа што тие ќе бидат само за конопот, и во долниот дел каде ќе направиме отвор за да можат птиците да ја конзумираат храната. Го протнавме конопот во горниот дел на шишето, каде всушност ќе ја користиме за да направиме рачка за хранилката. Ќе направиме и дупчиња за стапчето, за да можат птиците да застанат на него. И сега ни недостасуваат прозорчињата преку кои птиците и веројатно ќе треба да јадат. Сега ќе ја наполниме хранилката со мешавината за птици. И откако го спремивме, ставаме малку масло внатре растително, за да сето тоа може добро да се фиксира, особено во ваквите ладни денови. Ќе ја закачиме истата хранилка на дрвцето. Е, за оние помрзаливите има и готова верзија како да ги нахраните дивите птици. И за крај ќе ја закачиме хранилката на некој од дрвата, каде птиците ќе можат лесно да ја најдат. И тоа е тоа. Сега направивме една хранилка, ама од пластично шише. Храни ги птиците. Тие ја држат рамнотежата во екосистемот.